Програми од прва категорија наменети за целата публика. Добар ден, почитувани. Ова е регионалната одва телевизија програма во живо од овој момент натака. Денеска е убав ден, Бадник, ден пред Божик. Младите ангелчиња, коледарчиња веќе го најавуваат Христовото раѓање. Од црквата Свети Ѓоргија веќе тргна Бадниковата поворка со над 300 дечиња кои што треба некаде околу 12 часот и 15 минути 12 и 30 да пристигнат на градскиот плоштад пред пештерата која што е поставена на градскиот плоштад за големиот празник кој што ни предстои утре. А денеска ќе проговориме за многу обичаи, традиции на христијаните кои што се поврзани токму со Бадник и со Божик. Народот добро вели, кај да си за Бадник и Божик дома да си. Ова верување и ден денеска се почитува и се практикува, останало од некогаш, но се покажало дека е токму така. Значи, постна трпеза и денеска имаме, уште денеска, ден пред Божик. Значи, за сите верувања, обичаи, традиции, поврзани токму со овие големи празници, од овој момент натака ќе разговараме со теологот Виктор Недевски, представник на Македонската православна црква. Добар ден, добро ни дојде, Виктор, во Одва телевизија. Добар ден и добро ве најдов. Добар ден им посакувам и на сите гледачи на Одва телевизија. Да, кажавме, денеска е Бадник, ден пред Божи, коледарчињата веќе од рано утрово ни снегот не ги спречи за да одат, се радуваат, нели, сите на овој голем ден во исчекување на Христовото раѓање сме, нели. Може ли да објаснеме, пред да пуштиме и снимки, пред да пуштиме материјали, пред да се вклучиме во живот од божичната поворка на дечињата кои што одат на Каградскиот плоштад, за самиот ден Бадник најпрво? Бадник е, како што знаеме сите, денот пред Божик. Самиот назив на денот Бадник, всушност дојде од словенскиот збор бдети, што значи бдејење, подготвување, односно стојање будни и исчекување на големиот ден на Христовото раѓање. Другиот назив на овој празник кој се користи во нашиот народ е Коледа, или Коледе, што дојде од грчкиот збор кало, калео, што всушност значи повикувам. Односно, ден во кој се повикува за прославување на големиот празник кој следува. Овој назив го презеле и старите римјани, за да го означат, да ги означат првите денови од месецот, кои ги празнувале секако пред Христа на нехристијански начин, меѓутоа со масовното ширење на христијанството, овие обичаи се обоиле христијански и секако тие песни кои се пееле, коледарски песни или каланди, добиват христијански карактеристики и се поврзуваат токму со празникот на Христовото раѓање. Кога сме кај песната, веќе ја споменавме, до неодамна дечињата знаевме најлесна, може би беше она Коледе леде, паднало греде, во тој контекст беше. Е сега, веќе во последно време, еве годинава и изминативе години, знаеме дека Вечниот Бог како песна се промовира и повеќе се натага на таа страна. Значи, има ли одредена песна која што е стрикно поврзана со овој ден или може кој како сака? Знаете, како што споменав, овие древни христијански каланди или коледарски песни кои се пееле во минатото, добивале свои варианти според различните подрачја. Постојат многу стари песни кои потекнуваат и од нашата територија, од Република Македонија. Секако тие се разликуваат од град во град, од место во место. Јас имав можност да запознам некои стари луѓе, конкретно тука во Охрид, кои се сеќава на овие древни божикни коледарски песни, на кои имав можност да направам и аудио снимки со цел да се сочуваат овие песни, кои имат христијански карактер, го слават дочекувањето на Христовото раѓање, онака како што ангелите
и пастирите го пречекале Христа во Божикната пештера. И за разлика од она песна која споменавте, која нема никаква врска со Христовото раѓање, која за жал некои народни традиции ја сочувале, меѓутоа особено се наметнала во изминатиот период на еден режим кога било потиснувано она што имало врска со христијанската црква, со христијанството. Знаеме дека секоја песна пренесува одредена содржина на незиниот слушател, така што јас не наоѓам ништо корисно во содржината на песната Коледа Леда, која најпрво нема никаков поучен карактер кон дечињата кои ја пеат, дури алудира на насилство, на лошо однесување кон постарите, што нели денес многу пати се чудиме за агресивното однесување на децата, зошто меѓутоа со начинот на кој ги воспитуваме и со тоа кои традиции им ги посочуваме како правилни, го насочуваме и нивното однесување, и нивното воспитување. Затоа, и како православен теолог, апелирам кон родителите да внимават на своите деца, да ги негуваат оние вистински древни христијански традиции, а не да се задржуваат на овие нешта кои се актуализирале последниве 50-тина години, во периодот, како што кажав, на комунизмот и негирањето на се оно што е црковно, што е православно. Конкретно за песната «Вечниот Бог», за која ме прашавте, станува збор за една древна византиска коледарска песна, која подоцна се јавува во преводи на словенските јазици и така натака. Денес е едно од најуниверзалните коледарски песни. И токму затоа, веројатно, организаторите на овие поворки ја избрале како песна која ќе биде најприфатлива и за децата, и најсодржајна секако, но тоа не значи дека не треба да се негуваат и овие други древни песни. Може би, еве, добра прилика се каже дека постојат и дека треба да се актуализираат, нашите дечиња да ги учиме на овие убави песни поврзани со празникот кој ни предстои. Дечињата се радуваат, значи буквално денови броја кога ќе дојде Коледа, ете ќе речем, или Бадник, кога ќе одат од врата до врата, ги даруваат, нели, со ете мандаринчиња, посно пред се оревчиња, што и да имаат домакините, по некоја ситна паричка, нели, но сепак за нив е тоа премногу. Но еве во последно време веќе неколку години со ред како и во Охрид се прави ова Бадникова поворка, а имам информации дека и низ цела Македонија оваа година веќе ја има ресен, дури и нашата околина во ресен има од годинава веќе за прв пат Кичево, има нагоре Гостивар, Тетово, во Скопје веќе да не зборуваме, дури кај председателот Иванов одат овие дечиња до оваа Бадникова поворка. Но дали е исправно и колку е христијански она што дечињата одат од врата на врата, или што тропаат кај домакините? Значи имаме две групи, едни кои што се дел од оваа Бадникова поворка, а другите сепак си го користат онај традиционален начин кој што досега го имавме и одат по домовите кај роднини, кај пријатели, па ги даруваат со она што го имаат. Па вака, јас не би ги делел дечињата, значи сите овие настани, сите овие настани се радосни за децата, особено еве првиот обичај на кој што сите се сеќаваме, односно одењето на децата од врата на врата и објавувањето на Христовото раѓање, зошто не представува христијански обичај? Значи, тоа е нешто преубаво од најмалите да ја слушнеме радосната вест за Христовото раѓање. Меѓутоа, не треба да заборавиме дека и традицијата на поворките, која се возобновува во последните години, не е нешто туѓо на нашата традиција, бидејќи вакви поворки постоеле и во минатото на нашите простори, се негувале во повеќе градови, например, ете во Охрид и Битола, се правила, речиси, идентична поворка како ова што се случува денес со Бадникова пештера. Исто така во некои градови, например во Струга, се дечињата шетале со Бадникова ѕвезда, односно ѕвезда која представувала ѕвездата според која се раководеле мудреците од Витлеем. Викар, само за момент ке те прекинам, затоа што имаме линковско вклучување, веќе бараат колегите од Плоштадо, се надевам да ги вклучиме, да не чекаат премногу на ладно во време. Ристе е оној кој што е следи од одва Бадниковата поворка. Ристе, дали се слушаме?
Да, да, Тања, јас слушам, ние сме тука на градскиот площад, каде што веќе течињата со барниковата поворка пристигна. Тие тргна утро во 10 часот и 30 минути од црквата Света Ѓорѓа, движејќи се по Охридските улици, пејќи ја коледарската песна «Вечни од Бог». Тие, како што кажав, што туку пристигна на градскиот площад, тука ги пречекаат голем број граѓани кои што ги има во голем број веќе тука на градскиот площад. Исто така, представници на локалната самоуправа ќе ги даруваат дечињата со пакетчиња. Јас тука не ви зборувал уште многу, предлагам да погледнеме во живо што ќе се случува тука на градскиот площад, бидејќи дечињата со чудотворната со пештерата во која што се родил Исус Христос пристигнаа тука на градскиот площад, па предлагам во продолжение да погледнеме дел од атмосферата. Додека ја гледаме, значи, поворката во моментов дечињава се на градскиот площад. Од локалната самоуправа замислата е да ги даруваат со пакетчиња, како еден вид на награда, што се делот ова поворка може да се каже. Ја слушнавме како ја успеа вечниот Бог уште еднаш песната. Може да продолжиме ние со коментарот, додека очекуваме да видиме што ќе се случува на градскиот площад. Значи, одиме со слика во живот градскиот площад, а коментираме нели од студиото на регионалната О2 телевизија. Ги видовме звездите. Ги споменавме и предмалку, дека и во Охрид пред скоро време со звезда нели се шетало и тоа после 12, после полнок. Мислите во Струга? Во Струга, а во Охрид дали го имаше како во Охрид, обичај? Во Охрид се шетало со пештера, во некои населби во мала во Охрид, секако се шетало и со звезда. Во некои градови исто така се среќава дечињата да носат и бродови, како што можеме да видиме и во овој случај. Бродот, за оние кои не зна, ја символизира црквата како еден кораб, како Ноев ковчег, во кој христијаните се сигурни наспроти животните бури кои ги напаѓаат секојдневно, кои ги символизираат
морските бранови кои го удираат бродот, но тој е сигурен. Затоа токму и црквата, на црквата и се дава оваа символика на Ноев ковчег, брод, кораб. Така. Значи токму поради тоа ги имаат звездите во рацете и имаат бродови, еве во моментов баш гледаме. Точно, звездите символизираат како што кажавме Витлемската звезда која ги раководела мудреците до Христа и секако нас треба да не раководи, односно да не води до дочекувањето на Христовото раѓање. Така. Веќе споменавме дека во Струга се практикува ова со звездата. Регионалната одва снимаше и на полној токму во Струга, така да тие материјали во дневникот на одва ќе ги митуваме, ќе имаат можности гледачите да видат како Струга се обележува и се празнува Бадник ден пред Божик. А еве да го споменеме и Лепчето. Кажавме дека е посна трпезата во секој случај, но има во одредени места од Македонија како се става паричка токму за Бадник во Лепчето. Кај нас, обичајот во овој дел од Македонија, зборувам, Охридско-Струшкиот регион, се става претежно за Василица, нели? Што кажува црквата? Па, многу убаво прашање, би сакал да им разјаснам на сите гледачи. Може би ете затоа што Охрид, како една престолнина, како центар на Охридската архиепископија, задржал многу традиции, и многу од тие традиции ги задржал подобро и поавтентично од некои други краишта на Македонија, особено од северниот дел на Република Македонија, кој бил под силно влијание на одредени српски традиции. Се во црквата има одредено значење и се знае зошто се прави. Конкретно ставањето паричка во лепче или пита се поврзува со еден настан кој се случил во 4-тиот век во Кесарија Кападокиска, во денешна Мала Азија, во Турција. Имено, при една посета на императорот Јулијан Отстапник на Кесарија Кападокиска, при еден негов поход кон Персија, го пречекува во Кесарија епископ, односно владиката на Кесарија Кападокиска, свети Василий Велики, кој добро го познавало император, кој не бил христијанин, односно Јулијан Отстапник, еден од императорите кои се враќаат кон незнабожечката религија. Свети Василий го познавал многу добро затоа што биле соученици во Атина, така што, иако бил незнабожец, сакал да го пречека својот император и му принел леп. Во оваа прилика императорот се навредил зошто е пречекан со леп, а не со злато и сребро и други дарови како што прилега за еден император, и наредил на своите војници да соберат трева од полето и да им возвратат на Кападокиците со трева како навреда за принесениот леп. Тогаш свети Василий многу мудро му одговорил, му рекол: императору, ние ви принесовме од нашата храна, а гледам вие ни принесувате од вашата храна. Тоа многу го навредило императорот, иако соученик на свети Василий се заканил дека повраќањето од Персија ќе направи голем пустош во Кападокија. Знаеки ја суровоста на императорот, во таа прилика свети Василий го собрал од граѓаните целото злато во градот со цел кога ќе се враќа императорот да го смилостиви и да го спаси населението на Кесарија Кападокиска. Меѓутоа, по едно чудо и по молитвите на свети Василий и Кападокијците, императорот Јулијан загинува при враќањето од Персија, така што тие успеват да се спасат од овој напад. Меѓутоа, златото останало собрано, така што свети Василий не знал сега како ова злато да им го врати на собствениците. По долги молитви им наредил на своите прислужници, дјакони, оние негови соработници од неговата митрополија, да месат лепчиња или мали пити и во секој да стават по малку злато. Така што кога тоа го разделиле на населението, повторно по чудо Божјо, секој го нашол она што го дарувал за императорот, така што секој си го добил своето назад. Во спомен на ова чудо кое се случува во 4-тиот век во Кесарија Кападокиска, како што спомнав,
се прави, денеска се става златник во лепче или пита, токму на денот кога го славиме Свети Василий Велики, на Василица или Нова година, 1 јануари по јулијанскиот календар. Така што тоа е оно што е вистински правилно и поврзано, како што кажав, со конкретен настан, додека во одредени средини овој обичај се поместил на Бадниковата вечер. Меѓутоа, оно што е правилно, како што кажав, е да се прави тоа за Василица. Значи, со еден збор да не примаме се од околината, може да се каже да си го чуваме оно што е наше, наша традиција и тоа да го практикуваме. Истото прашање би било и со огнот кој што се пали. Повторно ќе кажам, во овој регион е традиционално и карактеристично палење на василичарски оган, значи за Василица. Но, еве во Скопско претежно оган се пали и за Бадник, но имаше и апели од Македонската православна црква, токму на два дена пред самиот ден Бадник, да не се палат огнови, туку тие дрва да се поделат на сиромашни. Не се испочитува во целост, значи дел го испочитува, дел не. Но огнот, треба да се пали ден Бадник или не? Значи, вака, како што следам во медиумите, некои се обидуваат да ги поврзат овие огнови со огновите кои ги палеле пастирите, пречекувајќи го Христа. Меѓутоа, не треба да заборавиме што се случува околу тие огнови. Значи, често тука се консумира алкохол, баш како што реков, на Бадник, во моментите кога ние треба да бдееме, но да бдееме христијански. Како што вели црквата, да не празнуваме незнабожечки со храна и пиење, туку да празнуваме онака како што прилега, конкретно пречекот на овој празник, е со исчекување, молитва, бдење, како што кажува самиот назив, а не со такви собиранки кои знаеме до што доведуваат, односно тие луѓе утредента тешко можат да се пробудат за богослужбата, која е центар на христијанското празнување, и акцентот за жалете се става на тие бадникарски огнови, кои пак, ќе речам, иако некој се обидува да даде некоја символика, нема некоја подлабока суштина и затоа треба да се избегнуваат. Тоа е сосема поинаку кога е во прашање Василица, како што се случува тука, затоа што веќе се наоѓаме во еден период кој, кога постот е завршен, празнуваме на некој начин Нова година и луѓето може... значи, не се наоѓаат во такво исчекување на празникот, како што е големот христијански празник Божик. Меѓутоа, и кога е во прашање Василица, не треба да забораваме дека христијанинот секогаш треба да се однесува христијански. Преголемото консумирање на алкохол секогаш е опасно, не станува збор за дали е посен период или не, треба да сме внимателни, така што... И јас апелирам до христијаните, исто така како што апелира и црквата, таа советува, но не наредува, да се внимава, значи, да се насочи акцентот кон оно што е вистинско христијанско, кој има суштина, а не кон оно обичајно кое, како што кажав, најчесто е под туѓо влијание и не е наша автохтона традиција. Така, утре е Божик, свечени литургии ќе има во сите православни храмови. Централна може би не може да кажеме дека има некаде, затоа што во сите храмови ќе ја има, но сепак регионалната Одва телевизија ќе прави директен пренос од Света Богородица Каменско. Кога започнува литургијата, свечената литургија за Божик? Па литургијата обично започнува околу 8:30 наутро. Добро е сите верници христијани да присуствуваат на литургијата, затоа што, како што кажав, тоа е централното прославување на секој празник. Сите останати обичаи се еден декор на празникот, меѓутоа суштината е литургијата, на која по изминатиот пост христијаните се соединуваат со Христа преку светата причест. По литургијата секако може да се празнува и со празнични трпези, и секако како што прилега за секој голем христијански празник. Така. Што е со постот? Значи, уште денеска се пости, утре има после литургијата, верувам, и причестно, така? На самата литургија верниците се причестуваат. На крајот од литургијата, точно. Така.
Да видиме уште еднаш од режија до што се случува на градскиот площад. Имам информација дека треба и одговорните од локалната самоуправа да дадат изјави и оние кои што ја предводат ова Бадникова поворка. Дали може со слика уште еднаш да одиме на градскиот площад или може би не се уште подготвени? Ќе видиме. Да, може. Значи, ќе се вклучиме уште еднаш во градскиот площад пред да продолжиме со останатиот дел од разговорот. Докаде и што се случува таму. Значи, ова Бадникова поворка тргна од црквата Свети Георгија. Над 300 дечиња се дел од ова Бадникова поворка во Охрид оваа година. Од година во година се повеќе и повеќе деца се приклучуваат токму на ова Бадникова поворка. Пристигнати се во моментов на градскиот площад, каде што ќе им бидат поделени пакетчиња. Колку што може да видам, замени градоначалникот е тука, Ангел Јанев, со представници од локалната самоуправа и со дел од Советот. Ајде да се вклучиме на градскиот площад. Сега еден учесник ќе ни каже нешто за поворката. Ќе ни представиш и ќе ни кажеш по која година учествуваш и дали беше тешка песната да се нарече. Јас сум Христијан Николовски, имам 11 години. Поворката не е тешко да се научи, и мене ми е прва година кај што учествувам. Какво е чувството да се учествува? Чувството е многу убаво, бидејќи за празникот нагласуваме дека Христос се роди. Елфан! И така што звониме со звонци, ја пееме песна. Ево еден... Ке може песната да ни ја испеете? Калина! Ечлиово слезе и водева се в сери Свет, свет, свет и пресвет Господи Царот на сите и Господ Дојде Адам да го преобрази Свет, свет, свет и пресвет Господи Отворена програма во регионалната ОДВА почитувани на за Бадник ден пред Божик. Предмалку бевме вклучени на градскиот площад каде што во моментов се делат пакетчињата за учесниците во Бадниковата поворка. Ги очекуваме изјавите, ќе се вклучиме уште еднаш нешто подоцна. Од режија ми кажа дека имаме и снимки предмалку стигна и од Струга за тоа како стружани го прославуваат Бадник, на што го зборувавме за ѕвездата која што се носи од дом во дом, нели да донесе светлина и радост во секоја куќа и во секој дом. Кога ќе бидат подготвени и овие инсерти и овие изјави ќе ги емитуваме. А сега може да ве навратиме на тоа што се случуваше утрово. Значи имаме еден прилог кој што го подготвивме утрово, како оние дечиња кои што не се дел од Бадниковата поворка, како одеа од дом во дом утрово со коледарчиња и пејки коледарски песни, барат од на домакините им ја носат нели радосната веста, тие пак за таа вест ги даруваат со она што го имаат во домовите. Доколку е подготвен овој прилог, режија може да стартуваме со него. Дева, дева.
Беше песната... Ова е кондакот на раѓањето Христово, богослужбена песна, која се пее во храмот, една од најкарактеристичните песни. И тоа да кажеме дека кондакот и тропарот на раѓањето Христово се исто така често користени од во нашата традиција, од страна на нашите коледари. Имавме можност да видиме стружани како тоа го пеат на црковнословенски јазик на многу карактеристичен струшки напев. Ја слушнавме ова убава коледарска песна или богослужбена песна кондак на раѓањето Христово. Така. Е сега одиме уште еднаш на градскиот плоштад. Колегата Ристенејковски е веќе подготвен, уште еднаш да го вклучиме да видиме што се случува таму, докаде во моментов дали веќе дадоа изјави надлежните кои што се таму и оние кои што ја предводат поворката. Ристе, дали се слушаме повели? Да, Тања, се слушаме тука на градскиот плоштад, што туку надлежните од локалната самоуправа од Обштина Охрид ги даруваа дечињата со пакетчиња. До мене е председателката на Советот на Обштина Охрид, госпоја Гордана Конјановска, па предлагам нешто да слушнеме и оне. Госпоја Конјановска, ова е веќе една традиција која што се воспостави во Охрид веќе четврта година, каде што и локалната учествува, нешто за ова манифестација. Така, на наше големо задоволство и ова година по четврти пат сме дел од, јас би рекла, старо-новата традиција Христовото раѓање да се навестува преку една прекрасна религиска песна Вечниот Бог и со организирање на една литија во која што малите дечиња пејќи ја оваа песна на најавтентичен начин го навестуваат Христовото раѓање кое што треба да се случи утре. Се разбира, Обштина Охрид го живее животот на своите граѓани. Божик е еден значен празник за најголем дел од жителите на овој град и ние со големо задоволство сме дел од одбележувањето на празникот и со уште по големо задоволство сме дел од литијата и учеството на најмалите наши граѓани, нели, во најавата на Христовото раѓање. Со тоа што ете сме тука да ги пречекаме кога ќе пристигнат, да им поделиме скромни подароци и секако оваа можност сакам да ја искористам, да го честитам големиот христијански празник Божик на сите православни верници со желби за добро здравје, за семена хармонија, за мир меѓу луѓето, за лична среќа и секако верниците да бидат постојано под плаштот на Божјата милост. До мене и организаторот на оваа литија, Летка Филипова. Господи Филипова, нешто повеќе да ни кажете колку дечиња учествува оваа година? Овака, јас сум, значи, еден од организаторите на оваа поворка. Многу сме радосни што оваа година ниту снегот, ниту студот не ги спречи децата да му пеат на Христа, значи, со песната Вечниот Бог. Околу 300 деца беа пријавени за учество на оваа поворка. Може би 250
ете беа најхрабрите што зедоа учество во поворката. И овде баш на овој плоштад пристигнаа сега. Ги дарувавме со пакетчиња, но верувајте, најголемите и најскапоцениот дар го добивме сите, не само децата и ние возрастните, значи љубовта, радоста и насмевките што самиот Исус Христос ни ги подари денес. Така Тања, дечињата од тука својот пат со поворката го положија кон црквата Света Богородица Каменско, каде што ќе бидат дарувани од надлежните. Ние ќе се вклучиме повторно од црквата Света Богородица Каменско. Тања? Благодарам, Мрисло, стануваш ти со поворката, значи следиш понатака, ги следиш овие дечиња, уште едно вклучување ќе имаш од црквата Света Богородица Каменско. Кога веќе видовме изјавата на председателката на Советот Гордана Конјановска и на еден од организаторите Летка Филипова, колку што можев да видам, директорите на јавните предпријатија веќе беа во позадина и дел од советниците кои што се дел од оваа поворка, верувам дека ќе проложат и понатака со дечињата, дека ќе одат до црквата Света Богородица Каменско. Јас во овој прилог предмалку ми стигна и честитка и морам во живо и во уште еднаш да ви ја кажам од независниот советник кој ти му се ини. Еве, убав гест до сите. Вели ви го честитам Бадник и Божичните празници. Нека овие денови ви бидат исполнети со мир, здравје, среќа и благосостојба во вашиот дом. Срекни празници и секое добро. Ова е честитка која што предмалку пристигна и од независниот советник кој ти му се ини. Кога сме веќе кај честитките и кај користам оваа можност и прилика еве во овој момент да ги прочитам и честитките на председателот на Република Македонија доктор Ѓорѓе Иванов, кој што упати честитка до архиепископот Охридски и Македонски господин Стефан и до сите христијани по повод големиот празник Раѓањето Христово Божик. Ваше блаженство, се вели во честитката од председателот Иванов, дозволете ми вам лично и на сите верници од православна вероисповед, на членовите на Светиот архиерејски синод и на целото свештенство и монаштво да ви го честитам големиот христијански празник Божик. Во деновите кои што следат, ќе го славиме животот, семејството и новите почетоци. Ова е период кога годината, кога во духот на Евангелието треба да пронајдеме сили и да ги надвладееме суетите и искушенијата, простувајки си едни на други. Верувам дека Македонската православна црква како најголема христијанска заедница во Република Македонија и во иднина ќе исполнува својата улога во нашето општество, ширејќи ја пораката за простување, помирување и сплотување. Ако сакаме да градиме општество на почитување и на достоинство, треба да научиме да подадеме рака и да го отвориме срцето со искреност и доверба едни кон други. Вашето блаженство од првиот ден на Божик, нашиот заеднички пак, да биде верба во Бога, почитувајќи ја и препознавајќи ја искреноста и добролюбието во нас. Честитајќи ви го големиот христијански празник, ви посакувам добро здравје и духовен мир, а на сите граѓани кои што го прославуваат празникот, им порачувам со отворено срце да ја просладиме радосната веста за раѓањето на Господ Исус Христос за многу години празникот. Се вели во честитката од председателот на Република Македонија Ѓорѓе Иванов упатена до архиепископот Охридски и Македонски господин Стефан и до сите христијани по повод големиот празник раѓањето Христово Божик. Само што да кажам дека почесниот конзул на Руската Федерација во Република Македонија Сергеј Самсоненко упати честитка до православните верници во Македонија по повод големиот христијански празник Божик. На сите граѓани во Македонија кои што го славате Божик, им посакувам радост на Христовото раѓање и да им ги исполни срцата и домбовите со мир и љубов кон другиот. Христијанството не учи на уважување, толеранција, заедништво, а славењето на најголемиот христијански празник испреќа порака да се собериме и заедно да направиме се да имаме општество со среќни луѓе. Ова е можност не само да покажеме подготвеност, туку и да чиниме добро и да бидеме дарежливи кон другите. Искрено посакувам Божик да го поминете во христијански дух, кој во секој човек буди топлина и радост, се вели во честитката од Самсоненко до православните верници во Македонија. Ова беа дел од честитките, секако дека денеска ќе имаме многу честитки. Јас премногу слушнав дека се тропаше и на вратата во регионалната одва телевизија. Имаме очигледно коледарчиња, доколку се расположени може да влезат и во студиото, ние секако дека сме подготвени да ги примиме и нив. Ги пуштивме, како што веќе кажав, баш ни е драго, може, повелете. Значи, во живо, во регионалната одва телевизија имаме коледарчиња, повелете. Добро ни дојдовте. Дали ја знаете песната? И малку ви е ладно?
може да се земите од ова што го имаме ние. Ајде ќе ви даруваме, затоа што ова е сепак отворената програма на регионалната одва телевизија. Песната дали ја испеате? Која? Три, четири. Завртете се. Панало креде, утепало деде, деде плаче за едно колаче, отвори домашине. Ви благодарам на вистина, вие ќе продолжите и во другите простори на одва телевизија, таму ќе ве даруваат и со други подароци. Ви благодариме што ни донесете убава радосна вест во регионалната одва телевизија. Ви благодарам уште еднаш, а сега веќе кога ја споменавме оваа песна, Коледи леде, може да го пуштиме прилогот кој што предмалку го најавив, значи како Охригјанчиња утрово, оние кои што не беа дел од поворката, уште еднаш ќе кажам како оде од врата до врата. Имаме подготвен прилог, може да одиме со снимка. Паднало греде, утепало деде, деде се мачи, баба го плачи, за четири јајца, гуски ни патки ни шатки ни коледе. Со коледарски песни од врата на врата, уште од раните утрински часови, децата коледарчиња го најавија раѓањето на Исус Христос. Снегот, студеното време и мразот по улиците не ги спречија најмладите во местото каде што живеат да направат обиколка низ неколку улици и да добијат дарови од домакините. Коледарите ја пеа коледарската песна, а домакинките ги даруваа со костени, јаболка, портокали, бонбони, ореви и по некоја паричка. Што ви даваат кога одите вака по куките? Различни работи, јаболка, крем бананчиња, бонбони, се. Јас имам постара сестра, таа ме научи на песната. Бонбони и овошје, различно овошје. И многу други работи. Има исто ме научи по старата сестра да пеам песната. Па јаболка, овошје, ни давет киви, ни давет бонбони, ни давет орей, све, све. Крем бананчиња, киви, ореви, костени, други чоколадца, овошја, бонбони. Мајата баба ми ја кажа песната и јас ја научив. Ба најчесто бонбони, овошје, мандарина, таква работа и тоа. Па најчесто бонбони, како што кажа, прочедами и друго мандарини, портокали, тоа. Овошје и бонбони. Домакинките подготвени ги дочекуваа коледарите, ги даруваа и ги испратија понатака да ја шират радосната вест за Христовото раѓање. Се верува дека децата кои утрото на Банник ги посетуваат домовите за да добијат дарови, ги симболизираат ангелите кои го најавиле Христовото раѓање. Коледарскиот ден секогаш завршува со Банникова вечера. Трпезата е посна, пита, гравче, сарма, риба и домашно месено лепче. Банник или Коледе, според христијанската традиција, се нарекува денот пред роденденот на Исус Христос. Суштината на празникот е во радоста на христијаните пред големиот ден Христовото раѓање. Истовремено со овој ден завршуваат и божикните пости. Но според сите толкувања на обичаите, Банник е празник кој се прославува во кругот на семејството, а поговорката «пред Божик, зад Божик, кај да си, дома да си» со годинешнава актуелна божикна снежна идила си го добива своето полно значење. Убаво кажано, многу бавористите го имаше завршено овој прилог, значи уште еднаш се навраќаме на тоа пред Божик, зад Божик, кај да си дома, да си не попусто останало ова, значи токму Божик во јануари, значи баш годинава се покажа она баш во права смисла на зборот како треба и како да изгледа Божик. Споменавме за делот традициите и делот обичаите, ја споменавме и постната трпеза со бадниковото гранче или дрвце, да не остане недокажано. Еве и тука го имаме ние на нашата маса во одва телевизија, значи самото бадниково дрво, што представува, зошто се користи, кога се крши, се кини, имаше обичај дека требало на исток да биде свртен кога ќе го скини. Значи дали се овие работи треба да се внимаваат или едноставно треба да го има, не треба да го има во домовите? Значи за сите обичаи кои ги практикуваме треба да бараме соодветно објаснување. Доколку наоѓаме некоја суштина во тоа, треба да го практикуваме. Во спротивно, и тоа нема некое големо значење. Во врска со бадниковото гранче, нема некоја длабока суштина како обичај. Особено тие би ги нарекол суеверија околу начинот на
кршење и така натака. Прочитав интересен коментар на социјалните мрежи, вика како бадниковото гранче, некој се обидел да го поврзи дека го символизира Христос, кој се раѓа, ако го символизира Христос, вика зошто го фрлате во огнот? Значи, затоа велам, кога нема нешто длабока символика, луѓето се обидуваат да создадат символика. Меѓутоа... Ова е дап, така? Да, да. Дрвото е дап. Зошто дап? Може би, заради цврстината која има дабот. А сега, ова се мои предпоставки, не можам да кажам. Едноставно, нема некоја поголема суштина, освен еден декор на празникот, како што и многу други нешта, како што е новогодишната елка и така натака. Значи... Така, но традицијата наша бегли нели да тој тоа дрво кој што го имаме во домовите под постната трпеза, а потоа да се стави во огнот, па да изгори, па дали е тоа така? Значи, не наоѓам христијанска смисла во овој обичај, не е посведочен во ниту еден од изворите на христијанството, што, например, не е случај со Божикната пештера, која ја среќаваме уште во 5-тиот век. Папата Сиксти Трети зборува дека и во самиот храм се поставувала пештера со цел на оние верници кои им треба поголема визуелна перцепција на нештата, полесно да го сватат настанот на Христовото раѓање. Секако не е нешто лошо, не е нешто негативно бадниковото гранче, меѓутоа, пак ќе речам, од христијански аспект нема некоја длабока суштина, нема некоја сериозна символика која би можела да се прокоментира и објасни. Значи, пештерата во секој случај, онако што имаме во моментов на градскиот плоштад, онаму каде што се собра и каде што беше таа, да речам, главна свеченост со бадниковата поворка, каде што застанаа дечињата, но и во црквите, нели, ја има оваа Точно, и самата икона на раѓањето Христово, всушност, ја представува таа пештера, затоа што Исус се родил го изобразува настанот кој се случил пред повеќе од 2000 години во Витлеем. Односно, сака да ни покаже, да ни го покаже големото смирение Христово. Христос како Бог можел да се роди секаде, каде што ќе посака, можел да се роди во некоја палата. Меѓутоа, тој се смирил, се понизил толку што доволно била пештерата за да се роди во неа и доволни биле јаслите за во нив да биде положен. Со тоа Христос ни испраќа пораката за значењето на скромноста, на понизноста, кај секој човек, кај секој христијанин, како една значена особина која и денес ни е многу потребна. Иако поминаа 2000 години од Христовото раѓање, некои мани или негативни наши особини, како што се егоизмот, себелюбието, треба да ги надминуваме токму следејќи го примерот Христов за понизноста, за отстапување, во разни конфликтни ситуации, а знаеме дека денес имаме тешки предизвици во животот, кои, пак ќе кажам, имајќи го Христовиот пример, треба да ги надминуваме. Така, токму со таква пештера ги видовме пред малку и стружени, како ја слушнавме, нели, песната, она црковна песна која што ја изведува. Јас предлагам во овој момент уште еднаш да ја видиме и песната да ја чуеме, а веднаш после тоа и кадрите, оние кои што ги најавивме од Струга, па ќе ги прокоментираме. Пресуштествена го раждает, раждает, раждает. И земля вертепне приступному, неприступному приносит. Ангели с пастирми славословят. Во свиже со звездою путешествуют.
Јас на години. Да, ова беше песната уште еднаш Стружани, кој што ја испеа на старословенски, така? Да, на црковнословенски јазик. Иначе преводот е Дева денес го раѓа през суштествениот и земјата на непристапниот му принесува пештера. Ангелите со пастирите славословат, а мудреците дарови му принесуваат на малото дете кое се роди во пештера, односно пред вечниот Бог. Таа содржината го опишува многу кратко, но многу содржајно настанот на Христовото раѓање. Значи сите оние настани кои следат по неговото раѓање со мудреците, со пастирите, принесувањето дарови на Христа како на цар и Бог. Пак речам, значи колку кратка, концизна, но содржајна песна која ете во Струга се задржала и континуирано се пее. Континуирано, токму така, да. Традиција си е традиција, Стружани се ја чуваат и се за почит во секој случај. Може да ги погледнеме реже и кадрите кои што ги имаме од Струга, додека коментариме, додека зборуваме токму за традициите во Струга и за тоа со Звездата, веќе ја споменавме, нели, оваа песна, веќе ја кажавме, спеана на старословенски јазик, ја чувме два пати. Значи, може да ги пуштиме доколку се подготвени кадрите од Струга, од рано утрово, можам да кажам. Значи, ове се снимки направени некаде во 1-2 утрово. Еве како Стружани во снежна Струга. Оваа година и со снег празникот. Значи, со пештерата се оди од врата до врата. И се пее, верувам, црковната песна. Онако што ја чувме пред малку. Како што можеме да забележиме во различни градови, во различни региони, тоа се прави во различен дел од денот. Може би ноќта како период во кој почнува денот и точно, и така. Христос се раѓа, значи го навестуваме и неговото раѓање, како што ете, гледаме обичај во Струга. Овие се убави настани, убави обичаи кои мора да ги негуваме, бидејќи мора да знаеме дека центарот на празникот Божик е токму Христовото раѓање. Да не се фаќаме во замката да празнуваме Божик без Христа. Може да забележиме денес, особено во западните земји, дека се обрнува големо внимание на празникот Божик, се украсуваат градовите, се прави многу убава атмосфера, меѓутоа никаде го нема Христа. Мора да внимаваме на тоа. Се е потребно нормално, меѓутоа центарот на овој празник е токму настанот на Христовото раѓање, доаѓањето на Бога во тело. Ова е радосен празник, бидејќи еврејскиот народ долго време го очекуваше исполнувањето на ветувањето на раѓањето на Синот Божи во тело. Така што токму на овој ден тоа се исполнува, тоа ветување, и Богочовекот Христос во текот на наредните 33 години живее меѓу нас, обшти со нас, а преку црквата и во останатите 2000 години до денес ни покажува, ни го пренесува неговиот пример, ни кажува како треба да живееме, а црквата сведочи огромната Божја љубов кон нас, затоа што се вели во Светото Писмо, Бог толку многу го возлюби светот, што го даде и својот единороден син, да секој што верува во него да има живот вечен. Токму затоа, како што реков, Христовото раѓање е еден радосен празник, исполнување на нашето спасение и на Божјата милост кон човечкиот род. Значи, ништо не ги спречува христијаните да се ја продолжат својата традиција, доказ за ова се и овие кадри кои што ги имаме токму од вчера на минус, не знам, може би 10-15 степени. Значи, традицијата треба и мора да се продолжи. Точно. Тоа е... И младите дечињата се особено оние кои наискрено ги чувствуваат овие празници. Како што кажавте, ништо не ги спречува, живеат за тој ден. И... Затоа ги поздравувам и оние организатори на овие организирани поворки, кои несебично се вложуваат себе си во подготвување на овие настани, кои не е лесно да се организира тука потребен тим. Меѓутоа, како што гледаме, прифатено и поддржано од
повеќе институции, така што се зазема се помасовно учество, значи од страна на младите, и тоа е за големо поздравување. Така, Божик е еден од најголемите христијански празници, Веламеден или покрај Великден и Божик се тие два најголеми столбо, да речам, на христијанството. Се празнува три дена, нели, и кај нас. Има служби во овие три дена и под, или може би има и повеќе. Како е така, значи, со богослужбите? Празникот Божик се празнува еден ден, додека вториот ден е празникот Собор на Пресвета Богородица, а третиот ден веќе го празнуваме светиот првомаченик Стефан. Значи, тоа не е случајно. После секој голем празник, наредниот ден го празнуваме соборот на оној светител кој има големо значење за тој празник, како што е во овој случај Пресвета Богородица, која го раѓа Христос, таа е мостот помеѓу земјата и небото, преку која Бог станува човек. Додека во третиот ден, односно празникот на светиот првомаченик Стефан, го славиме оној кој прв пострада за Христа, првиот човек кој со својот живот ја посведочи верата во Христа и беше убиен за Христа. Токму затоа на овој начин се поместени во хератолошкиот склоп на православните празници овие настани и овие личности. Така. Ние ќе продолжиме со ова наша отворена програма. Листата ќе трае се додека дечињата не пристигнат во Света Богородица Каменско и кога ќе го направиме последниот линк од таму. Предлагам сега да погледнеме на песна, која друга, ако не вечни, од Бог уште еднаш да ја чуеме од грлата на дечињата. Може да одиме со една песна. Вечни од Бог слезе и во дева се сели, свет, свет, свет си, пресвет Господи. Царот на сите и Господ дојде Адам да го преобрази, свет, свет, свет си, пресвет Господи. Луѓе, радувајте се, кажете ми му
Ова отворената програма на регионалната ОДВА телевизија почитување посветена на Бадник и на големиот христијански празник Божик. Со неколку вклучувања досега бевме од градскиот плоштад и од Божичната поворка која што се движеше од црквата Свети Ѓорѓија до градскиот плоштад. Во студиово чувте и кажавме многу корисни и интересни информации поврзани со самиот ден Бадник и самиот ден Божик. А сега предлагам уште еднаш да направиме едно линковско вклучување овој пат од црквата Света Богородица Каменско, токму таму се дечињата од поворката во моментов. Ристе Нековски треба да го имам веќе на линковска врска. Реки дали се слушаме, повели. Токму Тања, како што најави, Парниковата поворка заврши тука во црквата Света Богородица Каменско, каде што надлежните дечињата беа дарувани со икони. Тие во моментов се на заслужен, така можам да кажам, Бадников ручек, а до мене е отец Димче Азевски, кој што ќе ни каже нешто повеќе за оваа традиција, но и за самиот празник. Отец, неколку збора за ова Бадникова поворка, која што е окрит веќе во земја веќе четврта година. Тоа е и намерата на Македонската православна црква, оваа песна која што се пее, да ја замени она паганската Колете леде. Во секој случај, Бадник е ден, последен ден пред големиот празник, за кој што веќе 40 дена преку постни молитва се подготуваме, тоа е раѓањето на нашиот Спасител Господ Исус Христос. И како што рековте, по милоста Божја, навистина се возобнови на автентична православна традиција, а тоа е токму ова, да речам, коледарска Бадникова поворка, која што денеска се и реализира. И навистина, во ова прилика само би сакал да кажам дека дечињата, реализирајќи ова Бадникова поворка, всушност на очи ги на сите нас покажува дека верата е чудна и чудотворна. Секогаш чуда твори. Иако временските си прилики се такви како што се, знаеме дека надвор веќе е вистинска зима со минусни температури, но сепак децата облагодатени со верата, односно со благодатната, со Божјата благодат, стоплени, изгреани внатре во своите срца и души, излегува и надвор низ улиците, се потрудија и ни е предвестија радосната вест за раѓањето на Бога на денес од нашиот Спасител Господ Исус Христос. И навистина не случајно во Евангелието Христос вика, ако сакате да го наследите Царството Небесо, треба да бидете како деца. Она чистота, она ревност, она искрена радост и природна насмевка која што ги краси нивните души, нивните лица, се поука и за сите нас како во животот треба да постапуваме, како да се радуваме и на тој начин на Бога да му благодариме за сите оние благодатни дарови и подвизи што ги направи, а ги направи токму заради нас и заради нашето спасение. Што се несува до Божик, јас накратко само би подсетил нашите верници, но на ангелска песна со која што ангелите го предвестија раѓањето Христово, тоа е слава на Бога во висините на земјата, мир меѓу луѓето, добра воља. И навистина, ако се трудиме во Бога и со Бога да живееме, и нему слава да му вознесуваме, и тоа како ќе владе мир на земјата, меѓу луѓето, добра воља. И токму, посебно во овој период во кој што сега живееме, тоа како повеќе ни е потребно тој мир, и тоа да речам почит меѓу луѓето. Но тоа ќе можеме да го реализираме само ако се вратиме во црквата и едноставно заедничариме со Бога, ќе заедничариме преку молитвата, молитвословијата, односно преку активниот живот во црквата. Јас ви благодарам за вашето одвоено време. Тања, ја слушнахме и изјавата на отец Димче Азевски за самата Бадникова поворка, но и за Бадник и за утрешниот голем ден за христијаните, раѓањето Христово Божик. Дали имаш некое друго прашање? Нериште, ти благодарам на вистина, ти благодарам што бевте упорни и покрај студеното време, ти и Гоце Крстевски камерманот успеавте буквално се да забележите. Успеавме да вклучиме дело до на што успеавме во ова отворена програма, се она останато кое што ќе ни го донесите, ќе оди во една специјална емисија која што ќе подготвиме токму на ова Бадникова поворка и на самиот празник Бадник и Божик. Ти благодарам на вистина уште еднаш, се надевам дека завршивте и таму со оне службе
друган дел кој што го имавте до овој момент, така да ве очекуваме да се вратите во регионалната одва телевизија. Ти благодарам уште еднаш. Ние, еве, за самиот крај на овој разговор, би можеле да завршиме со... Ете, подато се даде уште еднаш кога во Македонската православна црква започнува на големо да се празнува Божик. Затоа што, нели, познато и знаеме дека многу повеќе го прославувавме воскреснувањето на Исус, Великден, така помасовно и поголемо. Сега веќе се навраќаме, нели, и кај нас и Божик на големо да се слави. Така, значи, воопшто во црквата, празникот Божик потекнува од западното христијанство, додека... На овие простори, би рекол, Балканскиот полуостров, па на исток, најдревен празник кој е поврзан со овој настан, со Христовото раѓање, е празникот денеска Богојавление, кој некогаш се нарекол Богојавленија. И на тој празник се прославувале сите јавувања на Бога. Значи, благовештението, раѓањето Христово, неговото крштение, и така натака. Меѓутоа, некаде веќе многу рано, уште во 5-тиот век, овој празник го прифаќа источната црква, источните поместни цркви го прифаќаат и почнува да се празнува. И од тогаш има се поголем интензитет, значи, овој празник. Подоцна се јавува и Божикниот пост кој се поврзува со овој празник, така што празникот добива големо значење. Но секако воскресението Христово е оној настан кој е централен во христијанството, меѓутоа без рождество ќе немавме ни воскресение, тоа не треба да го забораваме. За крај јас би сакал да додам уште едно нешто на снимките кои ги видовме, забележав многу дечиња кои ги гледам редовно во нашите храмови, кои живеат вистински христијански живот уште од мали нозе. Секоја недела доаѓаат на богослужбите, учествуваат, се причестуваат. Се надевам дека за многу дечиња кои не го прават тоа, ќе биде поттик понатаму да ги гледаме редовно во нашите храмови, затоа што во нашата младина е иднината. Многу убаво каже и отец Димче и не поучи за тоа како децата искрено ги чувствуваат овие празници, искрено празнуваат, така што, како што и Христос кажал, да бидеме како нив, да го следиме и ние возрастните, нивниот пример, и да го празнуваме Христовото раѓање онака христијански, како што доликува, а тоа да го правиме и со сите христијански празници. Така. Токму така многу убава и самата слика која што видовме од градскиот плоштад во огромен број децата слеано како одат и како ја пеат песната Вечниот Бог со тие звездички во раце како мафта, така да од година во година, веќе кажав, ова е четврта година поред, веќе имаме голема масовност, да се надеваме дека следните години се повеќе и повеќе деца ќе се приклучуваат. Да, ова е доказ дека секоја вистинска традиција, доколку искрено пристапиме и сакаме да возобновиме, ете тоа се може. Секако дека се потребни напори, сили, меѓутоа тоа што се сака, тоа се може да се направи, и уште еднаш ги поздравувам организаторите кои прават големо и богоугодно дело. Так. А јас навистина од срце ви заблагодарувам што токму денеска ете успеавте во живо да ни се приклучите во ова емисија, значи да кажеме многу информации кои што ги кажавме, верувам корисни за нашите гледачи кои што ги слушна. Навистина од срце ви благодарам што издвоивте време пред се, знам дека бевте презафатен, поготово пред големиот празник кој што ни предстои утре, но се надевам дека она што го чуја гледачите се задоволни од она што го слушна, и во секој случај информациите кои што ги дадовме и кажавме за самите обичаи и традиции се корисни. Така, и јас ви благодарам за поканата и се надевам дека од она што го споделивме, нашите гледачи ќе научат нешто ново, доколку грешеле во однос на некои традиции, дека тоа ќе го прифатат и ќе го исправат. Всушност и тоа е целта на нашиот разговор, и затоа ги кажуваме некои работи. Повторно ќе кажам, црквата советува, црквата не наредува, не наметнува. Меѓутоа, она што го пренесува низ незината 2000 годишна традиција е она вистинското што треба да го негуваме и од која и самите ние ќе имаме најголема корист, затоа што ни пренесува суштински знаења и верувања, онакви автентични какви што ги познава нашата Света православна црква.
Ви благодарам на вистина и посаквам срекни празници. Исто срекни празници до вас, почитувани, празникот Божик, да го поминете во домашна, мирна, спокојна атмосфера, како што го налага и самиот ден. Ви благодарам на вистина што не следевте. Верувам дека ова што ви го презентиравме го задржа вашето внимание до самиот крај. Останете и понатака на програмата на регионалната ОДВА телевизија. Пријатно. Вечни од Бог слезе и во дева се всели. Свет, свет, свет си пресвет Господи. Слушай.